Най-сгодна македонска явна личност. Сите. Сите. На што трошите най-много пари? На патики. И кафани. Омилена песна од вашите, ако мора да издвоите една. Я бела ноке. Балкан. Која песна посакувате никогаш да не сте снимиле? Бери нон-стоп. Па, нема такво нешто, све е трени. Поклон за роден ден, што најмногу ви израдувал? Не ми текнува. Следно. Постои ли љубов после неверство? Не знам. Не сум искусен. Најмалку омилено јадење? Пача. Пача. Што луѓето не знаат за вас? Многу. Многу работи, не знам. Со кого светската сцена би направиле песна? Тори Лейнс. Бед Бани. Најголем страф? Висина. Од океан сум многу гајкули. Како би се опишале себе со еден збор, секој посебно? Не може со еден збор да се опишам. Ние. Омилена апликација на телефонот освен Инстаграм? Ютуб. Исто. Авионски билет во еден правец за каде? Тајланд. Лас Вегас. Дали сте зло памтила? Да. Не. Која своја Сабина би ја променили? Мрзливост. Исто. Омилен цртан од детството? Драгон Бол. Исто. Што е необходно за добра журка? Добри артисти. Се слагам. Да бидете невидливи или да читате мисли? Невидливи. Невидливи, дефинитивно. Кој е ваш најголем идол во животот? Па, искрено, не имам. Не можам еден да извам. Постои ли машко-женско пријателство? Не. Мислам дека постои. Толку е, фала и многу. Фала.